Зоран Заев е бранител на криминалот на Рашковски, а домашниот притвор не е цврста гаранција дека Рашковски нема да влијае врз сведоци или да прикрива докази. Немам сомневање дека сѐ е чисто, рече Заев за случајот на Рашковски и продолжи дека владата и Генералниот секретаријат работеле со една сметка. Заев му даде институционален легитимитет на Рашковски, кажувајќи дека стоел зад неговите одлуки, за кои што тој сега е дел од постапка. Со самиот факт што Заев го легитимира Рашковски и ја оправдува набавката на софтверот, кој што Рашковски сам си го патентирал и купил, ама со државни пари, и тој треба да е дел од постапката. Не може Рашковски да е дел од постапка и во домашен притвор, а Заев, кој што го аминувал сето тоа, да е на слобода. Рашковски како генерален секретар на влада е десна рака на Заев. Не може сите луѓе на Заев да се догуша во криминал, а Зоран Заев да е чист. Јавното признание на Заев во врска со случајот на Рашковски е доволен доказ за тој да биде вклучен во постапката. Очекуваме јавното обвинителство да ја прошири истрагата и кон првиот човек во владата, бидејќи тој сам кажа дека стои зад Рашковски и оваа набавка. Криминалот не се отстранува само со отстранување на пипците на октоподот, туку и со неговата глава.